Божјо чудо во скопскиот црковен храм Свети Димитрија. Утрово зачудени останале и свештениците и верниците, откако ги отвориле портите. Нов лик на фреските ги дочекал во старата црква. Ореолите се исчистиле сами од себе, а како сега цртани биле и останатите делови на фреско живописот. Претежно до израз доаѓа златната боја, нели, сребрената и појавување на црвена боја. И исто во олтарот, тоа може да се долови на иконата на Исуса Христа на Рождеството, немаше црвена боја на малата одежа на малиот, нели, Христос Бог, а сега таа е покрај жолтата и е и со црвена боја. И поглаварот на МПЦ, господин Стефан, попладнево дојде во Свети Димитрија, лично да се увери во чудото за кое и тој слушнал. И овие фрески што се горе, колку се како чисти. Затоа што, како што било, овде се гледа како се чисти. Овие колку се чисти. Тие на раце. Апсолутно видливо е тоа, но која е причината, не може. Не, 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 па е, да, не, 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 тоа. Од Митровден, пристапот до црквата е речиси целосно блокиран. Ова, велат свештените лица, го намалило и бројот на верниците. Свештенството верува дека светецот чие име го носи црквата со ова го изразувал своето жалење. Ако претходно овде се правеле по дваесетина свадби неделно, сега вкупно толку се направиле за една година. Според црковните преданија, вакво нешто засега се има случено само во една црква во Русија. Кај нас ова се случува за прв пат.